Кандидатот за градоначалник на Тетово Горан Маноиловски и кандидатите за советници од редовите на ВМРО-ДПМНЕ денеска се сретнаа со членовите на Македонско-хрватското друштво, претставниците на Здружението на Срби и Здружението на Руси во Тетово. Заеднички ги разгледаа можностите за подобрување на нивното функционирање и најавија реализација на нови проекти кои ги нуди нивната програма за претстојните локални избори. Денеска во нашата агенда беше план и посета на здруженијата во Тетовскиот регион. Како така да и денот почнува со добро утро, и добро утро прво им рековме на Македонско-хрватското друштво, потоа на Српското друштво и на Руското друштво, се со една цела да ги слушниме нивните барања, што треба ние како политичка партија ВМРО-ДПМНЕ во Тетово да покушаме комплетно да ги реализираме и не само со збор, затоа што нашата цел и иднина се делата. Така да, како носител, кога ќе влеземе во собранието во општина Тетово, заедно со моите советници ќе се трудиме тоа на доста добар начин да се реализира и секогаш ќе бидеме отворени за нивните барања и ќе контактираме и на повисоко ниво. Во рамките на денешните активности, партиските кандидати на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Тетово имаа средба со членовите на Здружението Бедем и со просветните работници во Тетово.